струја ќе имаме, рековте. Да, рестрикции дали, нема да има. Рестрикции нема да има. Дали ќе и колку цената ќе се покачи за струјата за домаќинствата? Околу цената, ние имаме загарантирана цена со Евана Хом до крајот на годината, значи до 31.12. Негде во декември месец, да. Во декември месец треба да направиме пресметки, план и програма за производство за наредната година, да и предвидиме овие трошоци за од ова година и предвидени трошоци за наредна година. Значи, ќе се ориентираме на трошоците, зголемени трошоци по однос на зголемена цена на енергија, на ресурси, на енергенци, на репроматериал, или така натаму, и ќе формираме една предпоставена или оквена цена која што ја доставуваме до владата, и владата ни дава задолжение, на затворена седница ни дава задолжение. Да. Е, сега, сега. Не, не, затоа сакам да ви кажам, како јавност, пошто... која е проекцијата? Имаше... Кој е процентот на зголемувањето на киловат час кој ќе го користат домаќинствата. Да, цената на електрична енергија не одредуваме, ние одредува регулаторна комисија. Ние сме само 33% учество во цената на енергија. Така. Останатите учествуваат другите енергетски компании, државата, давачките и така натаму. Ние ќе гледаме да одиме со најниска производна цена. Меѓутоа да бидеме свесни дека не можеме да задржиме цената до оваа година. Ние значи, во првиот дел ќе има одјава. Да. Предвидено е тоа кога кажуваме сите дека ќе има одредено покачување на цената, меѓутоа во моментот не можам ниту јас, ниту некој друг да каже колку проценти ќе биде. Тоа е неблагодарно се да кажуваме и да кажуваме во јавноста рековте вака, рековте така.